Шведска добива уште една камионска марка, овој пат електрична, на што веднаш асоцира името Volta Trucks, што го избра. Првиот модел, наречен Zero, веќе е подготвен за производство, што ќе се одвива во поранешната фабрика на МАН во Австрија, која сега е во сопственост на Штаер. За почеток ќе бидат направени само 25 примероци, чии тестирање ќе започнат на почетокот на 2022. Во нив, покрај инженерите на компанијата, ќе бидат вклучени и купувачите, а доколку сѐ биде како што треба, редовното сериско производство ќе започне при крајот на идната година. Револуционерниот дизајн на Volta Zero веднаш кажува дека зад неговиот изглед се крие напредната механика, но освен дека ќе биде опремен со електромотор интегриран во задната оска, дури технички детали не се објавени. Планирани се четири изведби со носивост помеѓу 7,5 и 19 тони, наменети за меѓуградски превоз на стока, чии батерии ќе им овозможат автономија помеѓу 150 и 200 километри. Футуристички е решена и кабината, во која возачот е сместен на централната позиција и има видно поле од дури 220 степени. Цената не се знае, но сигурно ќе биде висока, како и амбициите на компанијата годишно да продаваат по 27.000 примероци од овој камион.